Та жаленка на бекиншките жени. Што ти е жена да се одречеш од неа, од огниште и поле, да појдеш по онаа вдовици што прави, белокоса старина? Нема таа куќа да засолни гости, освен една постела сите да ги смести крај бледи сонца и ридови пусти. Нема бели раце таа да те заведе, туку пиреј преплетен стократ да те впреде во карпите на кои плима ќе те наведе. Сепак, кога знаците на летото се бројат и мразот пука и ластари се кројат, заболуваш од копнежи сетне што не двојат, копнежи по поход и колеж и бука. Кон брегот се искрадуваш оттука и ѕуриш во бродот во зимската лука. Забораваш на смеа, муабет и мома, на теле и коњ во шталата дома. Го катрамиш бродот и затегаш ортома. Потем едриш право кон бурен облак либе и глув шум на весла во вода што бледи е се што ни останува за долго од тебе. Што ти е жена да се одречеш од неа, од огниште и поле, да појдеш по онаа вдовици што прави, белокоса старина?